Добро утро, колеги, се слушаме? Се слушаме. Добро утро на сите. Може да почнеме, бидејќи сме сите веќе вклучени. Почитувани членови на Државната комисија за спречување на корупција, представници на медиумите, почитувани колеги од секретаријатот. Ја отворам 30-та седница на Државната комисија за спречување на корупцијата. Констатирам дека на седницата се присутни председателот и сите членови на ДКСК и дека комисијата има кворум да расправа и да одлучува. За оваа седница го предлагам следниот дневен ред. Предлог записник од 29-та седница на ДКСК, одржана на 10.3.2026 година. Годишен извештај за работа на ДКСК за 2025 година. Годишен извештај за спроведување на националната стратегија за спречување на корупцијата и судирот на интереси за периодот 1.1.2025, 31.12.2025. Завршен извештај за спроведување на националната стратегија за спречување на корупцијата и судирот на интереси 2021-2025 година за целокупниот 5-годишниот период. Посебен извештај за утврдените состојби во финансирањето на изборната кампања повторни избори 2026, прашања и предлози и постапување по пријави од укажувачи. Дали некој од членовите на ДКСК има предлог за изменување и дополнување на предложениот дневен ред? Доколку нема, предложениот дневен ред го ставам на гласање, ве молам да гласаме. Кој е за? Констатирам дека Државната комисија го усвои предложениот дневен ред. Информирам дека по однос на точката 6 прашања и предлози, како и на секоја седница, ќе имаат можност новинарите да постават прашања поврзани со работата на ДКСК, а во однос на точката број 7 постапување по пријави од укажувачи, согласно законот, јавноста ќе биде исклучена и за оваа точка ќе биде изготвен посебен записник. Инаку, како што може да се види од дневниот ред, оваа седница пред се не е посветена на усвојување на извештаите поврзани со работата на ДКСК и со националната стратегија, бидејќи беше последна година 2025 во однос на исполнувањето на националната стратегија 2021-2025. Имаме изготвено два извештаја, едниот е за последната година, едниот е годишен, и исто така на оваа седница ќе го разгледаме извештај за утврдените состојби за повторените локални избори за избор на градоначалници на 4 општини. Преминуваме на првата точка од дневниот ред, усвојување на записник од 29-та седница на Државната комисија за спречување на корупцијата, одржана на 10.3.2026 година. Предлог записникот ни е доставен електронски. Дали по однос на предлог записникот некој од членовите бара збор? Доколку никој не бара збор, предлог записникот од 29-та седница на Државната комисија за спречување на корупцијата го ставам на гласање. Ве молам да гласаме. Кој е за? Констатирам дека е усвоен записникот од 29-та седница одржана на 10.3.2026 година. Преминуваме на втората точка од дневниот ред, годишен извештај за работа на ДКСК за 2025 година. Согласно членот 19 став 2 од Законот за спречување на корупцијата и судирот на интереси, Државната комисија за својата работа поднесува годишен извештај до Собранието на Република Северна Македонија најдосно во 31 март во тековната година за изминатата година. Годишниот извештај исто така се доставува до председателот на Република Северна Македонија и до владата на Република Северна Македонија, а воедно и до средствата за јавно информирање, и го објавуваме на нашата веб страна. Со овој
годишен извештај се прикажува, односно се пресликува целокупната работа на комисијата за изминатата година. Во изготвувањето на текстот на извештајот учествуваат колегите од сите организациони единици од секретаријатот, а исто така и членовите на ДКСК. Текстот на извештајот ми е поделен за разгледување, инаку се опфатени сите области и надлежности на ДКСК утврдени со Законот за спречување на корупцијата и судирот на интереси, Законот за лобирање, Законот за заштита на укажувачите, делот на надлежностите предвидени со изборниот законник, бидејќи изминатата година имавме локални избори, исто така е опфатено и постапувањето на Државната комисија по однос на Законот за слободен пристап до информација од јавен карактер, каде што имаме голем број барања по кои е постапено. Јас со кратки црти ќе ги презентирам постигнувањата, односно во бројки искажаните мерки, преземени мерки во рамките на нашите законски надлежности. Ќе пробам, имам кратка не презентација, односно делови од извештајот да ги шерувам, да може да ги гледаат и вие и новинарите. Дали се гледа текстот? Порете? Се гледа. Да, значи како што напоменав, опфатена е целокупната надлежност на ДКСК, пред се утврдена со член 17 од Законот за спречување на корупцијата и судир на интереси, и во секоја од предвидените надлежности имаме соодветни бројки и табели кои се прикажани во извештајот. За накратко ќе ги презентирам, а инаку извештајот веднаш по усвојувањето, односно по завршењето на седницата, ќе биде доставен до собранието, председателот и владата и ќе биде објавен на нашата веб страна со цел новинарите да можат да го разгледаат. Започнуваме со статусот на човечките капацитети во секретаријатот. Согласно актуелната систематизација во 2025 година беа предвидени, односно планирани 65 работни места, од кои се пополнети 47 работни места. Ќе напоменам дека за 2025 година беа планирани согласно планот за вработување едно унапредување и 2 нови вработувања, но истите не беа реализирани од причина што не добивме согласност од Министерството за финансии. Во истата година имавме намалување на бројот на вработените од причини што на тројца вработени им престана работниот однос во ДКСК со потпишување спогодба за мобилност преку трајно преземање во други институции. Така да може да се види од табелата дека во 2024 година сме имале 51 работно место пополнето, во 2025 тој број се намалил на 47, од причина како што наведов, тројца вработени се замина, едното работно место е, односно едниот од вработените во секретаријатот е избран за генерален секретар, тројца во минатата година јас бев избран за председател, така да на тројца вработени мирува работното место на председателот и 20 членови кои се избрани од редот на секретаријатот. Надлежностите, односно постапувањето на ДКСК по надлежности се пресликани согласно истите како се предвидени во членот 17 од законот. Прва надлежност е донесување на национална стратегија за спречување на корупција и судир на интереси. Како што напоменав, изминатата година беше последна година од спроведување на претходната веќе национална стратегија. Во овој дел нема многу да се задржам од причина што следните две точки се посветени токму за разгледување и усвојување на двата извештаи за спроведување на националната стратегија. Паралелно со завршувањето на претходната стратегија, изминатата година беше посветена и на активности за изготвување на нова национална стратегија за следниот 5-годишен период од 2026
до 2030 година. Имено исто така во минатата година направивме анализа на причините, односно на факторите кои влијаат врз слабата имплементација на претходната национална стратегија, кои послужија за изготвување, односно утврдување на секторите и активностите во новата национална стратегија. Само ќе напоменам дека во завршна фаза сме на донесување на новата национална стратегија, изготвен нацрт текст и во истата ќе бидат опфатени 7 области, односно 2 хоризонтални области, јавни набавки, надзор на спроведување на законите и 5 сектори: правосудство, здравство, транспорт, инфраструктурни објекти, урбанизам и просторно планирање и животна средина, енергетика и природни ресурси. Кратко во овој дел дека за минатата година со националната стратегија беа предвидени за реализација вкупно 137 активности и во 2025 година 37 се реализирани, 60 не се реализирани, додека пак 45 се во тек на реализација. Следно ќе преминам во постапувањето на ДКСК по предмети. Како што знаеме, ДКСК оформува предмети како по добиени пријави, исто така и по сопствена иницијатива, по допрен глас, по објави во медиуми, и тоа во повеќе области, пред се во спречување на корупцијата, следење на имотот и интересите и проверка на вистинитоста на изјавите за имотна состојба на интереси, како и ситуации на судир на интереси и неспојивост на функции. Во минатата 2025 година до ДКСК се доставени 612 пријави од сите области и се оформени 194 предмети по сопствена иницијатива. Во истата година се донесени 583 одлуки како по предмети оформени во 2025 година, исто така по предмети оформени во претходните години. Исто така до ДКСК се доставени 116 мислења согласно член 72 став 3 Закон за спречување на корупцијата и судирот на интереси. Од доставените пријави, односно предмети, 462 се од областа на спречување на корупцијата, 99 од областа на судирот на интереси, 202 од имотна состојба, како и 43 поврзани со финансирањето, односно следењето на изборниот процес и финансирањето на изборните кампањи, а исто така, како што напомнав, 116 мислења. Во текот на 2025 година ДКСК одржа 13 седници, сите се одржани преку онлайн платформата, односно согласно законот, сите седници се јавни и на сите седници се поканети да учествуваат представници на медиумите и веднаш по завршувањето на седниците, снимките од одржаните седници се јавно достапни на YouTube каналот на ДКСК. Во однос на донесените одлуки, донесени се уште еднаш ќе напоменам 584 одлуки и по области се прикажани во графиконот подоле, односно 359 од областа за спречување на корупција, 82 одлуки во однос на судирот на интереси и 113 од однос на имотната состојба, како и 29 одлуки во однос на финансирањето на изборни кампањи, следење на изборниот процес. Инаку се овие податоци до заклучно со 31.12.2025 година. Во извештајот се паралелно прикажани податоци од 2024 година со цел на некој начин споредба и увид во јавноста во однос на работата на ДКСК во двете години. Сега во однос на предметите ќе продолжам накратко за постапување во предмети, односно случаи со сомнежи за корупција. Вкупно се оформени 462 предмети, од кои 7 по сопствена иницијатива и 455 по пријави од граѓани. Во следниот графикон се прикажани бројот, односно области по кои се
рангирани пријавите со незаконитости од сектор за спречување на корупцијата. Најголем број на пријавите се однесуваат за сомнежи, односно наводи за корупција во единиците локална самоуправа, 78, следни се извршна власт, правосудство, регулаторни органи, односно агенти и агенции, образование, основно образование 26, урбанизам и просторно планирање 25, високо образование исто така 25 и така натаму. Табелата ќе биде видлива на веб страната, така да ќе може да се направат и анализи од страна на заинтересирани новинари, односно за јавноста. Постапувајќи по предметите областа на спречување на корупцијата, ДКСК во текот на 2025 година донесе 359 одлуки. Исто така, значи решени се 387 предмети, а се донесени 359 одлуки. Разликата е во тоа што одреден број предмети се споени, така да се донесени помалку одлуки од решени предмети. Во однос на поднесени иницијативи имаме 8 иницијативи подоставени до надлежно јавно обвинителство за поведување на постапка за кривично гонење и 3 иницијативи за утврдување одговорност на раководни, односно службени лица, односно вкупно 11 иницијативи. Исто така се доставени и други иницијативи и барања кои се произведени од предметот, односно вкупно 6. Една препорака за предземање конкретни мерки до надлежни институции и 2 укажувања. Во 75 предмети ДКСК донела одлуки пријавите заедно со комплетната документација да се достават за тамошно постапување на други надлежни органи поради исцрпеност на механизмите за проверка на наводите или обезбедување докази со кои располага ДКСК. Ова е случај каде што ДКСК оценила дека други органи се надлежни за натамошно постапување. По однос на иницијативите заборавив да напоменам дека за сите иницијативи постапувањето е во тек, односно немаме добиено информација дека е завршена постапката пред другите надлежни органи. Сега ќе преминам накусо за постапувањето во делот на судирот на интереси. Напоменав дека се доставени 116 барања за мислење, од кои 108 се одговорени до крајот на 2025 година, инаку се одговорени сите 116 барања, останатите 8 на почетокот на годината, бидејќи се примени на крајот на 2025 година. Најголем број од поднесените барања за мислење се однесуваат на прашања од извршување службени должности во локалната власт. Значи, тука најголем број на мислења, како и пријави за корупција, се однесуваат од областа на локалната власт, пошто следат прашања поврзани со органите на државна власт и од областа на здравството. Од вкупно 116 барања за мислење, 42 беа поднесени од правни лица, додека 74 од физички лица. По однос на оформени предмети од областа на судирот на интереси, во 2025 година беа оформени вкупно 99 предмети, од кои 14 по сопствена иницијатива и 85 од пријави од граѓани. Исто така има и графикон кој ги прикажува од кои области се, значи најмногу се во однос на односно надлежност на органи на државна власт, потоа следи локалната власт, образование, здравство, правосудство, инспекцијски надзор, невладен сектор и законодавна власт. Во однос на постапувањето по предметите од областа на судирот на интереси, во изминатата година донесени се вкупно 82 одлуки, поднесени се 3 иницијативи за утврдување одговорност на службени лица, од кои во еден случај сме добили известување дека е постапено, односно прифатена иницијативата на ДКСК, во 2 случаи постапувањето е во тек. Доставени се 6 препораки укажување до институции за постојање на потенцијален судир на интереси. Од оваа област се издадени во однос на забраните 41 прекршочен платен налог, односно се утврдени прекршоци поврзани со забраните за неспојивост на функции и утврдени состојби на судир на интереси, за кои што согласно нашиот закон е предвидена прекршочна санкција. Од овие 41 платени биле до тој момент 26 глоби,
и поднесени се 11 барања за поведување на прекршачна постапка до прекршачната комисија во ДКСК за случаи каде што од страна на сторителите не е постапено. Во однос на барањата дадени се 108 мислења, уште еднаш да повторам, и тоа е во однос на постапувањето во делот на судирот на интереси, и во самиот извештај подетално се образложени постапувањето на ДКСК, овде одам во кратки црти само за информирање. Следна област е следењето на законитоста на финансирањето на политичките партии и изборни кампањи, и тука нема многу да се задржам, од причина што за оваа наша надлежност веќе донесовме посебен, односно изготвивме и усвоивме посебен извештај кој ќе биде доставен до собранието и објавен на нашата веб страна, накусот дека да напоменем уште еднаш дека изминатиот период за локални избори беше на некој начин помирен и од аспект на работата на Државната комисија. Немавме доставено приговор од учесник, односно организатор на изборна кампања. Вкупно имаше 43 предмети за евентуални незаконитости, со наводи за евентуални незаконитости, од кои 42 беа предмети по поднесени пријави и еден предмет оформен по собствена иницијатива. До 31.12. беа решени вкупно од овие 43 29 предмети. Во 3 случаи мислам дека беше известено, кај што имавме наводи за подкуп, известено јавното обвинителство. Како што напоменав, како за овој изборен циклус, така и за посебните дополнителни локални избори за 4 општини, изготвивме 2 посебни извештаи и таму се детално образложени нашите наводи, нашите постапувања и утврдените неправилности, како и препораки за подобрување на законската регулатива. Следна многу значајна област е евидентирањето и следењето на имотната состојба. Во текот на 2025 година до ДКСК доставени се 4300 образци изјави за имотна состојба и интереси, како што знаете, уште еднаш да напоменам за јавноста дека исклучиво се доставува преку нашиот електронски систем за пријавување имотна состојба и интереси, пошто дополнително по доставувањето се доставува печатена копија на образецот подпишан од функционерот. Од наведените образци 2367 се по извор, односно именување на функција, 1447 по престанок и 486 изјави се однесуваат на поднесени промени на имотна состојба и интересите. Од табелата може да се забележи дека имаме значително зголемување на поднесените изјави во однос на 2024 година. Причините за тоа се одржаните локални избори, каде што имаме голем број избрани лица, односно членови на совети и градоначалници. Така да и во 2025 и во 2026 ќе има зголемување на бројот, бидејќи се на крајот на годината беа изборите. На нашата веб страна се објавени податоци за 4153 изјави, односно функционери, податоци од изјави за имотна состојба и интереси, бидејќи на веб страната се објавуваат податоци само за актуелни функционери. Исто така во делот на податоци од анкетни листови, поднесени до 31.12.2023, се уште на нашата веб страна се објавени податоци за 9636 функционери, односно податоци од анкетни листови. Се надеваме дека со комплетирањето на од кога сите функционери ќе актуелни функционери ќе поднесат изјава во електронска форма, овој дел ќе биде отстранат од нашата веб страна, за што преземаме активности. Во однос на проверката, односно постапување на предмети за проверка на податоците од изјави за имотна состојба и интереси, на крајот на 2024 година донесовме годишен план за проверка со кој се опфатени 42 функционери, 13 членови на судски совет, 9 членови на совет на јавни обвинители,
10 функционери од областа на здравството и 10 функционери, директори на државни инспекторати и членови на инспекцијски совет. По овие и предходно оформени предмети во 2025 година вкупно се вкупно беа оформени во 2025 202 предмети, вклучувајќи ги овие 42, од кои 172 по собствена иницијатива и 30 по добиени пријави. Вкупно 202, за разлика од 2024 година, каде што беа оформени 109 предмети, од таму и оваа година, како и предходната, и во 2026 фокусот на ДКСК се става во зголемување на надлежност, спроведување законските надлежности поврзани со евидентирање следењето на имотната состојба во однос на донесените одлуки. Во 2025 година донесени се одлуки по вкупно 113 предмети. Од овие 71 случаи се издадени прекршочни платни налози за сторени прекршоци по член 82 и 85, односно за неподнесување на изјава во законски предвидениот рок по избор, односно по престанок, или непријавување промена на имотна состојба. Во случаите каде што не е постапено по издадените прекршочни платни налози од областа на оваа надлежност се издадени 12 барања, односно се поднесени 12 барања за поведување на прекршочна постапка до прекршочната комисија по ДКСК. Во однос на постапувањето, по еден случај имаме доставено известување до Управата за финансиска полиција за нејзино натамошно надлежно постапување. Ова се случаи каде што ДКСК има евентуално сомневање за одреден имот, како истражен орган Управата за финансиска полиција да го доистражи случајот. Во однос на овој дел, знаете дека ДКСК води регистар на избрани и именувани лица. Сите институции кои вршат избори и именувања се должни во рок од 15 дена од изборот и именувањето да достават податоци за изборот и именувањето, односно податоци за лицето кои го избрале и именувале. Мораме да нагласиме дека регистарот не се пополнува целосно, односно не е целосно ажурен, зашто во наредниот период ќе преземеме активности за комплетирање на извештајот. Заклучно со 31 декември во 2025 година во регистарот имаме податоци за 16.147 актуелни и поранешни избрани и именувани лица. Овие податоци се јавно видливи на нашата веб страна во делот регистар на избрани и именувани лица. Следна наша надлежност се водење на прекршочни постапки, имено согласно членот 114 од Закон за спречување на корупцијата и соирод на интереси. За сите прекршоци утврдени со овој закон, надлежна е Државната комисија за спречување на корупцијата, односно овластените службени лица се надлежни да спроведат постапка за поравнување со издавање на прекршочен платен налог, додека во случаите кога нема да се постапи по издадениот прекршочен платен налог, надлежна е прекршочната комисија во ДКСК за водење на прекршочни постапки. Имено во изминатата година се издадени вкупно 111 прекршочни платни налози со вкупен износ на изречени глоби од 35.100 евра во денарска противвредност. Најголемиот дел од овие прекршочни платни налози, односно вкупно 84, се однесуваат за прекршоци утврдени во член 82 и член 85, поврзани со непријавување на имотот и интересите, односно промените во истите. Во 69 случаи во изминатата година е постапено во постапката за поравнување, односно е платена половина од утврдената глоба во законски предвидениот рок. Во изминатата година се доставени вкупно 45 барања за поведување прекршочна постапка до прекршочната комисија во ДКСК. Во 2025 година прекршочната комисија донела вкупно 47 решенија по однос на поднесени барања во 2025 и предходните години, од кои во 34 случаи е изречена прекршочна санкција глоба во вкупен износ на глоби од 10.300 евра во денарска противвредност.
и во извештајниот период 14 решенија со кои изречена прекршачна санкција глоба се доставени до Управата за јавни приходи за присилна наплата согласно Законот за даночна постапка. Во 2025 година вкупно од страна на ќе речем ДКСК се наплатени глоби во износ од 12.700 евра во денарска противвредност. Овие се глоби платени како по однос на издадени прекршачни платни налози, така и по однос на решенија донесени од страна на прекршачната комисија. Следна значајна надлежност на ДКСК, која пред се има превентивна улога, антикорупцијската проверка на законите и подзаконските акти. ДКСК антикорупцијска проверка на легислативата врши според годишен план по сопствена иницијатива и кога во постапување по одредени предмети произлегуваат недоречености во законите, ДКСК иницира вакви постапки, за што изготвува извештај за спроведена антикорупцијска проверка на легислативата, а воедно постапуваме и по барање доставени од разни органи за што издаваме мислења. Во 2025 година спроведена антикорупцијска проверка по сопствена иницијатива на следните закони, односно подзаконски акти, членот 14 од правилникот за начинот на спроведување на селекција, при распоредување како и при напредување и начинот на остварување на системот на кариера на работниците во Министерството за внатрешни работи. Овој извештај е доставен до Министерството за внатрешни работи. Потоа спроведена е антикорупцијска проверка на одредби во врска со издавање од закони во врска со издавање на лиценци, одобрение, дозволи за работа на угостителски објекти и слично, како и завршен надзор од следниве закони: Закон за угостителска дејност, Закон за заштита и спасување, Закон за инспекцијски надзор. Извештајот е доставен до неколку институции, односно владата, собранието и 5 министерства. Следен е предлог Закон за изменување и дополнување Законот за слободен пристап до информација од јавен карактер. Извештајот е доставен до Министерството за правда. На одредби од изборен законет, извештајот е доставен исто така до Министерството за правда. По годишен план спроведена е апел на неколку закони, да не ги читам, да не губиме време, ќе бидат објавени на нашата веб страна. Значајно е тоа што во изминатата година ДКСК по барање од надлежни органи даде 19 мислења по закони и подзаконски акти во однос на постоење на ризици, односно празнини кои што може да предизвикаат коруптивно дејание. Дополнително ДКСК со поддршка на партнерски организации спроведе антикорупцијска анализа на легислативата од областа на локалната самоуправа, изработена од коалицијата Сите за правично судење со поддршка на НДА и Националниот демократски институт. Анализата беше презентирана пред група на пратеници во Собранието на Република Северна Македонија и објавена на веб страницата на ДКСК. Исто така спроведена е анализа на легислативата од областа на правосудството со поддршка на мисијата на ОПСЕ во Скопје. Анализата е во завршен процес на изработка, истата ќе биде конечна во овој период и ќе биде објавена на нашата веб страна. Инаку сите извештаи и мислења кои ДКСК ги спроведе, односно ги донесе по спроведена антикорупцијска проверка во изминатата година, се јавно достапни на нашата веб страна. Следна значајна превентивна алатка е јакнење на личниот и институционалниот интегритет, и во изминатата година ДКСК спроведе значајни активности во овој дел, пред се со поддршка на нашите партнери, меѓународни партнери како што се Националниот демократски институт НДА и мисијата на ОПСЕ во Скопје. Пред се овие активности се однесуваат на јакнење на личниот и институционалниот интегритет во областа на локалната самоуправа, но значајно е што во минатата година ДКСК спроведе прилагодување, односно усогласување на политиките на интегритет за спецификите на правосудството. Овие усогласени, односно прилагодени политики за интегритет веќе на крајот во декември 2025 година се прифатени и подпишани од страна на највисоките институции, судски институции во Република Северна Македонија.
ги подпиша Судскиот совет, Академијата за суди и јавни обвинители, Врховниот суд, сите апелациони судови и Управниот суд на Република Северна Македонија. И оваа година, значи, ДГСК повторно со подршка на нашите партнери ќе продолжи со оваа активност. Очекуваме сите политики на интегритет, односно политиките на интегритет во областа на правосудството да бидат прифатени од сите судови во Република Северна Македонија, односно планот е по апелациони подрачја да бидат подпишани од сите судови на соодветни апелациони подрачја. Напоредно со правосудството истакнам дека и во делот на локалната самоуправа продолжи развивање, односно промоција на системот на интегритет. Таа активност започна уште во 2024 година со значајна подршка на, како што напоменав, на НДА и на мисијата на ОПСЕ. Оваа година беше посветена на одржување на менторски сесии со лицата за интегритет назначени во рамки на локална самоуправа, обука на овие лица и постојана интеракција. Дел од овој извештај е и извештајот, посебно изготвениот извештај за следењето на спроведување на системот на интегритет во државата. Оваа година во овој извештај не се опфатени органите од областа на судската власт, бидејќи, како што нагласив, политиките на интегритетот беа прилагодување оваа година, од наредната, односно од актуелна 2026 година ќе бидат оценувани и судските органи. Паралелно со овој извештај, делот овој извештајот од следење на интегритетот, истиот ќе биде денес објавен на нашата веб страна, така што ќе можат да го видат новинарите и јавноста, рангирањето на институциите и каде имаме подобрување, каде евентуално назадување. Исто така, значајни активности во изминатата година се преземени во делот на едукација и јакнење на свеста за корупцијата и судирот на интереси, односно на штетните последици на истите. ДКСК реализира неколку обуки на службени лица, напомена веќе менторски сесии со единиците локална самоуправа, насочени кон ревизија и унапредување на политиките на интегритет, подобрување на идентификацијата на ризици и практична примена на превентивните мерки. Беа одржани обуки со општински представници со подршка на Националниот демократски институт во рамките на проектот Заедници со интегритет. Со мисијата на ОПСЕ реализирани се обуки за имплементација на системот на интегритет во општинските администрации на општина Брвеница, Старо Нагоричани аеродром. Паралелно со тоа во функција е платформата за учење, каде што голем број јавни службеници полагаат, односно ги следат лекциите за учење, каде што се достапни за сите граѓани истите и за истите по завршувањето на обуката и полагањето соодветен тест се издава соодветен сертификат. Голем број настани беа спроведени исто така во делот на јакнење на културата на интегритет. Значајно е што на 29 мај 2025 година во Собранието на Република Северна Македонија од страна на председателот на Собранието господин Нафрим Гаши беше подпишана политиката на интегритет на Собранието во присуство на представници на ДКСК. Реализирани се и други настани кои што се дел од извештајот. Следна значајна активност е примена на Законот за заштита на укажувачи. Како што знаете, ДКСК е една од институциите кај што се доставуваат пријави, односно пријави од укажувачи во својство на орган за пријавување на горешно пријавување. Исто така, до ДКСК надлежните институции доставуваат податоци за овластени лица за укажувачи, како и полугодишни извештаи за постапувањето во Законот за укажувачи. Од скупно 1324 институции, бројот на институции со овластени лица, кои што имаат назначено овластени лица за прием на пријави од укажувачи е 270, а број на овластени лица се 280, што значи дека во одредени институции има и по 2, може и повеќе лица. Може да се забележи дека трендот постојан е трендот на зголемување на овие лица,
но се уште не е на задоволително ниво, од причина што отприлика 1/5 од институциите, може малку помалку, имаат назначено лица за прием на пријави од укажувачи. Инаку во 2024 година беа 217, значи имаме 53 институции дополнителни кои имаат назначено лица за укажување. Во однос на доставувањето на полугодишни извештаи кои што институциите имаат обврска да ги доставуваат до ДКСК, исто така се забележува трендот на зголемување на бројот, но повторно ќе кажам, незадоволителен е бројот од причина што дури помалку лица, односно помалку институции од колку што имаат назначено лица за укажувачи, немаат дел од тие институции немаат доставено полугодишни извештаи. Може да се види од табелата дека вкупно се доставени 164 за вториот период, односно од 1.7 до 31.12 и 108 од претходниот период. Во однос на бројот на примени пријави од укажувачи, споредено со претходните години, се констатира дека се примени 27 пријави, значи зголемен е бројот на примени пријави од укажувачи во однос на претходните години во 13 институции. Значи ова се пријави кои што ги поднеле во самите институции. 27 пријави. До ДКСК, како институција до која што се пријавува надворешно укажување, од страна на надворешни укажувачи се поднесени вкупно 15 пријави, од кои ДКСК постапувала по 13, од причина што за двете не ги исполнувале условите да бидат третирани како пријави од укажувачи и биле префрлени во редовна постапка. Значи, постапено е во 2025 по 13 пријави од укажувачи, што значи дека и овој број е значително зголем, бидејќи во 2024 година се доставени само 6 вакви пријави, од кои е постапувано по 3. Во 2025 година од ДКСК се донесени вкупно 12 одлуки по овие предмети, 8 одлуки за предмети оформени во 2025 година и 2 одлуки од 2024 година предмети, 2 одлуки оформени во 2023 година. Во 5 случаи не се потврдени наводите, во 3 случаи се доставена е пријавата на тамошно постапување, 5 случаи од овие се постапувањето е во тек. Во однос на примена на законот за лобирање, состојбата во однос на изминатата година не е подобрена, се уште имаме само 3 регистрирани лоби организации во нашиот регистар. Поради наведеното е во овој период со поддршка на проектот Rule of Law, владење на правото на Европската Унија, ќе започнеме кампања за подигање на свеста за лобирањето. Изготвен е веќе анимиран спот и ќе бидат одржани 4 работилници со стейкхолдери, односно институции, лоби организации, бизнес секторот, невладини организации, медиуми, каде што ќе се разгледуваат прашања поврзани со примена на законот за лобирањето, за потребите на негово изменување, односно прилагодување со антикорупцијските пракси во Европската Унија, за што веќе Министерството за правда иницира измени на овој закон. Во однос на постапувањето по законот за слободен пристап до информација од јавен карактер, и оваа година имаме значителен број на поднесени барања, односно вкупно 42 барања за пристап до информација од јавен карактер, од кои 41 по сите беше одговорено, по 47 случаи беше донесен позитивно беше одговорено, само едно барање беше одбиено. Во наведениот период немаме евидентирано неодговорени барања и во овој дел и оваа година сме една од најтранспарентните институции во државата. Во делот на меѓународна соработка, значајно е ДКСК
продолжува да ги реализира своите активности на ова поле со цел размена на искуства како со држави во регионот со превентивни антикорупцијски тела, така и во рамките на меѓународните организации. Тука ќе напоменам дека сме активно вклучени во секоја година учество на состаноците на подкомитетот за правда, слобода и безбедност. Учествувавме во 2025 во месец март на 19-тиот состанок на подкомитетот. Активен член сме во ЕПАК ЕАЦ на организацијата меѓународна на антикорупцијски тела и оваа година учествувавме односно измината на 24-та годишна конференција Генералното собрание која беше одржано во Хаг. Учествувавме на неколку меѓународни конференции, наведени се во самиот извештај, да не ги читам. Изминатата година ќе напоменам дека склучивме меморандум за соработка со антикорупцијската агенција на Република Косово, каде што се предвидени активности за размена искуства и студиски посети, како и меѓусебна поддршка во делот на јакнење на капацитетите на двете институции. Така да имавме плодна година и на ова поле и ни остана уште да ги напоменам техничките капацитети. ДКСК има активни, односно во функција 9 софтверски решенија. Значајно да се напомене дека во изминатата година добивме ново софтверско решение поврзано со пријавување на подароците, односно доставување извештаи за примени подароци во институциите, кои што согласно членот 56 институциите се должни да ги доставуваат до ДКСК. Сега оваа алатка ќе овозможи институциите да ги доставуваат во електронска форма, со што ќе олесни работата и на институциите и на ДКСК, но и јавноста ќе има подобар увид за тоа кои институции примиле подароци и какви се тие подароци. Во однос на истото ќе се заблагодарам на Советот на Европа, со чија поддршка го добивме ова софтверско решение. Спроведена беше на крајот на изминатата година на обука на лицата кои што се назначени да доставуваат податоци до институциите. Исто така ќе напоменам дека изминатата година беше посветена на изготвување на технички спецификации за унапредување, односно дигитализација на ДКСК во делот на развој на софтверското решение за меѓусебно поврзување со базите на податоци на другите институции, за следење на имотната состојба и на интересите. Веќе сме во фаза на реализација на оваа поставка во рамките на ИПА-3 проектот за засилена дигитализација на државните институции во областа на правосудството и борбата против корупцијата. Изготвени се технички спецификации и овој проект е веќе во тек, ќе трае до 2028 година, со што очекуваме дека ќе биде унапредено софтверското решение и дека електронски ќе вршиме размена на податоци поврзани со следење на имотната состојба и интересите на избраните и именуваните лица, за што очекуваме дека ќе се зголеми нашата ефикасност на ова поле. Во извештајот се дадени податоци за соработката со институции во рамките на Република Северна Македонија, исто така со соработка со граѓанскиот сектор, платформата на граѓански организации за борба против корупција, Transparency International, соработка со меѓународните организации и така натаму. Накратко за буџетските средства, на почеток на 2025 година имавме одобрен буџет од 93.669.000 денари, со ребалансот овој буџет беше скратен на 86.390.000 денари. Вкупната реализација на буџетските средства беше во вкупен износ од 73.125.000 денари или 85%. Во делот на со тоа завршувам во однос на активностите и надлежностите на ДКСК, како и капацитетите. Извештајот содржи заклучни согледувања за изминатата година. Уште еднаш да не должам ќе констатирам дека имавме значително активна година и покрај тоа што ДКСК се сочи со
одредени предизвици кои благодарение на активноста на сите членови на комисијата, јас не бев дел на останатите 5 членови на комисијата со сите предизвици кои се соочивте, сметам дека комисијата постигна значајни резултати и оваа година ќе се надевам ќе продолжиме во тој тренд и ќе ги зголемиме и бројките и нашата видливост со цел да придонесеме за спречување на корупцијата. Тука би завршил, доколку некој членовите бара збор да додаде нешто, ве повикувам колеги, дали некој има нешто да додаде. Во однос на текстот на предлог односно текстот на извештајот за работа за 2025 година и дали може би нешто испуштив, бидејќи сепак доста е опширно. Ова што го кажате само еден мал сегмент од извештајот. Повелете. Дали некој бара збор? Доколку никој не бара збор, ве повикувам да гласаме во однос на текстот на извештајот за работа на ДКСК за 2025 година, кој е за усвојување на текстот на извештајот. Констатирам дека е усвоен извештајот за работата на ДКСК за периодот 1.1.2025 31.12.2025 година. Извештајот ќе биде доставен до Собранието на Република Северна Македонија за разгледување и усвојување, а согласно законот ќе биде доставен исто така и до владата на Република Северна Македонија и до председателот на Република Северна Македонија за запознавање, а и ќе биде објавен на нашата веб страна со цел пошироката јавност да има увид во работата на ДКСК за изминатата година. Ако не е проблем да направиме 5 минути пауза, да се подготвам за следниот, односно следната точка. Двете точки ќе речам, бидејќи двете следни точки се тесно поврзани една со друга, се работи за два извештаи. Едниот е за следење на националната стратегија за изминатата година, но тој извештај би го скратил во реферирање од причина што сите тие податоци се опфатени и во 5-годишниот период за следење, за кој е наменета третата точка од дневниот ред. 5 минути пауза и да се вклучиме во 11 час, 8 минути. Благодарам.
Колеги, да продолжиме. Следниве извештај нема да должам многу време одзема претходниот извештај, бидејќи ќе бидат јавно објавени. Извештаите ќе може новинарите да ги разгледаат, да ги преземат и воедно остануваме отворени за дополнителни прашања доколку има од новинарите. Не знам дали се уклучени колегите Билјана и Зоран. Билјана, тука си? Ние ќе продолжиме, ќе се приклучи колешката Билјана. Преминуваме на третата точка од дневниот ред. Годишен извештај за спроведување на национална стратегија за спречување на корупција и судирот на интереси за период 1.1.2025 година, 31.12.2025 година. Согласно Закон за спречување на корупцијата и судирот на интереси, односно член 18 став 6, Државната комисија го следи спроведувањето на мерките и активностите од Националната стратегија за спречување на корупцијата и судир на интереси и подготвува годишни извештаи и завршен извештај, бидејќи, како што напоменав, изминатата година беше последна година, подготвивме и за 2025 година извештај и завршен извештај, бидејќи двата начелно содржат исти елементи, нема многу да се задржувам. Туку накратко ќе ги образложам нашите наоди. Да се заблагодарам на Националниот демократски институт, со чија поддршка ги изготвивме овие два извештаи. Значи, овој случај се покажува за дека партнерските организации ни помагаат како во делот на реализација на нашите надлежности, особено во техничкиот аспект за изготвување и печатење на овие извештаи. Согласно законот, ние сме обврзани овие извештаи, годишниот и петгодишниот, да ги доставиме до собранието и јавно да ги објавиме. Во 2025 година, односно за 2025 година, за реализација беа предвидени вкупно 137 мерки. Најголемиот број мерки и активности се пренесени од минатите години и дел се континуирани активности кои беа за повеќе годишни активности. За 2025 година предвидени мерки и активности за конкретната година немаше, значи сите 137 се пренесени од минатата година. Во однос на реализацијата, уште еднаш констатиравме дека, иако има зголемување на реализацијата, генерално со целата стратегија, што го покаже и анализата, дека имаме низок степен на реализација. Во табелата се прикажани по секој сектор колку активности се реализирани, колку не реализирани, колку се останати во тек. Инаку, за јавност, односно за представниците на медиумите, да напоменам дека согласно методологијата, следењето го правиме врз основа на софтверско решение, во кое номинираните лица од институциите доставуваат податоци за активностите за кои соодветните институции се надлежни да ги спроведат, и ДКСК само ги прибира тие податоци и прави анализа. За 2025 година од предвидени 137 констатирано дека 31 активност се реализирани, 60 се нереализирани, 45 се во фаза на реализација, односно во тек. Процентуално прикажано 23% се реализирани, 44 нереализирани и 33 се во тек. Можете да ги видите и на овој графикон.
Реков дека нема да должам многу за овој извештај и заклучните согледувања поврзани со овој извештај и препораките се на некој начин идентични, односно се поклопуваат со заклучоците и препораките во 5-годишниот извештај, каде што генерално констатираме дека имаме релативно ниска реализација на стратегијата, околу 1/3, и во таа насока новата стратегија очекуваме да има поголем степен на реализација пред се и поголема контрола и надзор во спроведување на истата. Од таму отворам дискусија по однос на извештајот за реализација на националната стратегија за периодот 1.1.2025 година, 31.12.2025 година, дали некој од членовите бара збор. Доколку никој не бара спор, извештајот за реализација за 2025 година на националната стратегија за спречување на корупцијата и судрот на интереси го ставам на гласање, ве молам да гласаме. Кој е за? Констатирам дека комисијата го усвои извештајот за степенот на реализација на стратегијата за 2025 година, ќе се достави до собранието согласно законот и ќе се објави на веб страницата на ДКСК. Преминуваме на 4-та точка од дневен ред, разгледување на 5-годишниот, односно завршниот извештај за спроведување на националната стратегија за периодот 1.1.2021 31.12.2025 година. Извештајот, како и сите други материјали, ни е доставен на разгледување. Активно учествувавме сите во негова подготовка. Особена благодарност морам да истакнам на секторот кој што е надлежен за следење на активностите поврзани со реализација на националната стратегија. Колегите Билјана и Сашко ќе ги истакнам посебно, бидејќи вложија максимални напори да го завршиме овој извештај, и уште еднаш благодарност на партнерите од NDA за поддршката. Националната стратегија 2021-2025 година беше изготвена во еден инклузивен процес со учество на представници од сите заинтересирани страни, државни институции, експерти, медиуми, невладини организации. Беа анализирани ризици од корупција во повеќе сектори, беа доста опшежна стратегија која опфати голем број сектори. Значајно што е прва стратегија што согласно законот беше донесена од ДКСК и усвоена од собранието, што и даде посебна тежина. Беа утврдени вкупно 15 области, од кои 2 хоризонтални области, јавни набавки и вработување, и 13 вертикални рангливи сектори каде што беа детектирани ризици односно проблеми и ризици од корупција. Ние направивме еден опсежен извештај за степенот на реализација во сите 5 години, со резиме, анализа на сите мерки и активности, во која фаза се, колку се реализирани, колку не се реализирани, и на крајот се содржани заклучни согледувања, како и препораки, бидејќи значајно е да се напомене дека дел од овие сектори, односно поголемиот дел, нема да бидат опфатени во новата национална стратегија. Дел од нереализираните активности од секторите кои што ќе бидат опфатени ќе на некој начин се формулирани и во новата стратегија ќе бидат опфатени. За секоја област имаме изготвено табели, графикони, значи многу квалитетен извештај е направен, така да ќе има можност и собранието за дебата при разгледување на извештаите, пошироката јавност, експертската јавност на некој начин да направат оценка за реализацијата, а исто така
да се дискутира и за причините за недоволната реализација. Од вкупно беа евалуирани за овој 5-годишен период 318 активности. Во однос на реализацијата за сите 5 години реализирани се 118 активности, нереализирани се 109 активности и во тек, да речам, активности за кои сме добили информација дека се во фаза на реализација, се вкупно 91 активност. Процентуално гледано, реализирани се 118 активности, односно 37%. Како што кажав и предходно, може да се забележи тренд на зголемување на реализацијата. Изминатата година беа вкупно 31%, нереализирани се 109 активности, односно 34%, и во тек се 91%. Иако имаме благ тренд на зголемување на реализацијата, сепак ќе кажам дека е истата незадоволителна, тежнееме кон стратегија која ќе биде во најголем процент реализирана, со што ќе се придонесе за остварување на целта, односно мисијата и визијата на самата национална стратегија. Од таму очекуваме поголем ангажман на сите чинители во реализација и во следење на новата национална стратегија која што ќе ја донесеме во наредниот период. Во натамошниот дел од извештајот да не должиме многу, бидејќи ќе одземе време и за нас и за присутните новинари. За секоја област, како што напоменав, има колку беа предвидени активности за целиот период, колку се реализирани и колку не се реализирани, и во секоја од областите има табеларен преглед, односно графикон, каде што е прикажано процентуалното спроведување, односно неспроведување на активностите, односно колку процентуално активности се во тек. Ќе преминам на крајот во делот на заклучите, согледување и препораките. Напоменав дека бидејќи остана голем број на нереализирани, односно препораки, активности кои што се во фаза на реализација, односно со статус во тек, препорачуваме дел од институциите задолжени да продолжат со реализација на препораките, односно на активностите во секоја наведена област. Во заклучни согледувања констатираме уште еднаш дека имаме недоволна реализација и очекуваме дел од нереализираните активности кои што ќе бидат во сектори кои што ќе бидат опфатени со новата стратегија, преформулирани, односно предефинирани да бидат реализирани, а дел од препораките за секторите кои што не се опфатени да бидат реализирани во наредниот период. Очекувам истите препораки да бидат прифатени од страна на Собранието како највисокот законодавен орган која усвојува стратегијата, така да не ги читам сега сите, ќе одземат време, тие може јавно да се видат и да се прочитаат и да се продискутираат во наредниот период. Колеги, дали некој има нешто да додаде во однос на петгодишниот извештај, односно завршниот извештај за спроведување на националната стратегија, за која ќе кажам беа вложени големи напори за нејзино донесување и од страна на ДКСК постојано беше вложувани беа напори за следење на истата, односно за поттикнување за реализација. Повелете. Доколку никој не бара збор, мислам дека многу е обсежен извештајот и нема што да се додаде и од моја и од ваша страна. Сметам дека е детализиран и ги содржи сите активности, како од страна на институцијата, така од наша страна преземени, содржи детални препораки, така да сметам дека е многу квалитетен и предлагам комисијата да го усвои и достави до Собранието. Ве молам да гласаме во однос на
предлог текстот на завршниот извештај за спроведување на националната стратегија за период 2021-2025 година. Кој е за? Констатирам дека Државната комисија за спречување на корупцијата го усвои завршниот извештај за спроведување на националната стратегија за спречување на корупцијата и судирот на интереси за периодот 2021-2025 година. Завршниот извештај да се достави до Собранието на Република Северна Македонија и веднаш да се објави на веб страницата на ДКСК. Со тоа ги исцрпевме овие три извештаи, ни остана уште еден извештај по точка 5, посебен извештај за утврдените состојби за следење на финансирањето на изборната кампања по повторните локални избори, кои што се одржаа во 4 општини. Имено, Собранието распиша повторни локални избори за избор на градоначалник на општина Гостива, градоначалник на општина Врапчище, градоначалник на општина Маврово и Ростошче и градоначалник за општина Центар Жупа. Во рамките на овие избори констатирано беше дека учествуваа 6 различни подносители на листи, и тоа коалиција ВЛЕМ, коалиција Твоја Македонија, национална предводена од ВМРО-ДПМН, национална алијанса за интеграција, коалиција за локални избори предводена од СДСМ, група избирачи, Зулхајат Демири, Демократска партија на турците во Македонија. Во однос на постапувањето, односно реализирањето на своите законски надлежности, Државната комисија изготви посебен извештај согласно членот 36 став 3 од Закон за спречување на корупцијата и судирот на интереси за утврдените состојби во финансирањето на изборната кампања, кој представува сеопфатен преглед на финансиските аспекти на изборниот процес, особено фокусирајќи се на приходите, расходите и правната рамка поврзана со финансирањето на изборната кампања. Во извештајот детално се анализирани административните процедури, како по однос на постапувањето на ДКСК, така и по однос на финансирањето на изборната кампања. Ке нагласам дека овој изборен процес се однесуваше со мал број општини, немавме голем број ниту пријави, ниту активности, освен доставувањето на извештаите од самите извештаи, од купните извори за финансирањето на изборната кампања. Може да се констатира дека 18.496.573 денари се средства директно обезбедени од буџетот на државата за платено политичко рекламирање, поради што ДКСК укажува на потребата за промена на законската регулатива во насока на преиспитување на овој начин на финансирање на изборните кампањи поради постоење на корупцијски ризици и влијание на политички партии врз соредувачката политика на медиумите. Во однос на законската обврска за доставување на извештаи, констатиравме дека еден од учесниците во изборниот процес нема доставено ниту еден финансиски извештај за изборна кампања, а уште двајца учесници деломно ја исполнили оваа законска обврска. Утврдено е дека еден учесник има доставено вкупен финансиски извештај со нецелосни податоци, заради што ДКСК не беше можност да добие вистинска слика во однос на приходите и расходите на истиот. Извештајот укажува на потребата од зајакнување на системите за следење и надзор за обезбедување поголема транспарентност и отчетност во финансирањето на изборните кампањи и дигитализација на целиот изборен процес на финансиско известување. Финансиското управување представува сериозен предизвик на успехот на ДКСК во борбата против корупцијата и справувањето со неправилностите е видлив и значителен и покрај сите предизвици. Овој извештај представува значаен документ кој дава јасна слика за состојбата на финансирањето на изборната кампања, преку детално разгледување на приходите, расходите и правната рамка која нагласува потребата од реформи и подобрување кои ќе обезбедат фер и транспарентен изборен процес во иднина.
најголем број констатирано е дека најголем број од расходите во текот на изборната кампања и за овие избори се однесуваат на издатоци за реклама и пропаганда, а понатаму следуваат издатоци за сметководствени услуги, данок на личен доход и провизии за платен пробив и надометоци за банкарски услуги. Овој извештај, значи, исто така ги констатира слабостите на изборниот законник кои што се утврдени и во посебниот извештај кој веќе го усвоивме за локалните избори за 2025 година. И да не ги повторувам, повторно ќе биде објавен и овој на веб страна заедно со претходниот, така да сите овие системски слабости за кои ДКСК постојано укажува ќе бидат адресирани до собранието и до надлежните органи, а воедно од ДКСК како дел од евентуално новата работна група за изготвување на измени во изборниот законник, ќе ги адресираме како представници во таа работна група со цел изготвување, односно подготовка на подобрена изборна регулатива која што ќе ги детектира и ќе ги надмине овие детектирани слабости како од ДКСК, така и другите органи пред се од Државниот завод за ревизија и Државната изборна комисија. Овој извештај е краток, јасен, ќе напомнам уште еднаш, немавме многу обврски работа поврзани со овие локални избори. Оттаму предлагам доколку нема некој од членовите да додаде, да го усвоиме и да го доставиме овој посебен извештај до собранието. Ве молам, доколку некој сака да земе збор во однос на посебниот извештај, дали има таков или не. Доколку нема, посебниот извештај за утврдените состојби во финансирањето на изборната кампања за локални избори за градоначалник на Гостивар, Врапчиште, Маврово и Ростуша и општина Центар Жупа, го ставам на гласање. Кој е за? Констатирам дека извештајот е едногласно усвоен и истиот ќе биде доставен до собранието на Република Северна Македонија и јавно споделен на нашата веб страница. Со тоа ги исцрпевме сите извештаи. Следна точка на дневниот ред е прашање и предлози. Дали во однос на оваа точка некој од членовите има нешто да продискутира, да предложи или да дадеме простор на вклучените представници на медиумите да постават прашање. Доколку нема, ги повикувам представниците на медиумите, доколку имаат прашања поврзани со нашата работа, да ги постават. Со оглед дека никој од присутните новинари не се јави за да постави прашање, со ова сметам дека денешниот дневен ред во делот на јавната седница е исцрпен. Како што најавив, точката 7, постапување по пријави на укажувачи, ќе биде дискутирана на затворена седница и за истата ќе биде изготвен посебен записник од денешната седница. Со тоа сметам дека јавниот дел од седницата е завршен и ги повикувам членовите на ДКСК во салата за состаноци да продолжиме со 7-та точка од дневниот ред. Благодарам.